This meeting is being recorded. Штовани слушатели на македонската радиопрограма 3 пати зет од Мелбурн. Денес задоволство е да го имаме наш гостин, новинарот Дарко Јаневски од Република Македонија, инаку еден од поистакнатите или стакнатите македонски новинари кои се залага мощно и интензивно за македонските национални интереси во Република Македонија, па и пошироко. Дарко, добар ден и добро дојавте на македонската радиопрограма. Добар ден или добро вечер, како е кај вас? Да, навечер е сега, но Да. меѓутоа интервјуто ќе го емитуваме во попладневните часови. Еве вака, јас ве поканив, бидејќи сте добар познавач на настаните во Република Македонија од самата независност. Најнапред сакам да ве запрашам дали се повторуваат апетитите, односно одлуките на Берлинскиот конгрес 1878 година, Сан Стефанска Бугарија, или договорот од Сан Стефано, па потоа Букурешкиот договор, Првата светска војна, па Версајскиот договор за нас македонците. Видете, со Букурешкиот договор се сметаше дека е затворено македонското прашање, дека веќе не постои. Проблемот настана 44-та со формирање на македонската држава, меѓутоа и тоа некако можеше да се проголта, бидејќи беше во рамки на Југославија. 90-91 година, со создавање на независна Македонија, стана јасно дека Букурешкиот договор делумно не функционира веќе и од тука тогаш почнува целата кампања за враќање на тоа што беше утврдено 1913 година, а утврдено е дека македонското прашање треба едноставно да се збрише. Затоа беше и Лисабонската декларација на тогашна Европска заедница 1992 година, дека не смее да се користи името Македонија. Тоа е исто како во 1903 година, кога султанот по руско барање има наредено да не се користи името Македонија. Практично не треба да се биде многу мудар за да се види дека се повторува историјата и дека треба всушност тој испуст од Букурешкиот договор сега одново да се затвори и да се збришат македонците. Затоа беше и барањето на грците за ерга омнес, бидејќи беше јасно, јас тоа веќе 10 и повеќе години го повторувам, ако прифатиме ерга омнес, тогаш да се смени името, тогаш по автоматизам се менува и народноста на луѓето кои што живеат тука, бидејќи ние македонците името го црпиме од територијата на која живееме. Ако името Македонија е античко име и ние го отстапиме тоа име на грците, како што сторивме со Преспанскиот договор, а за себе прифатиме друго ерга омнес име, тоа автоматски значи дека македонци веќе не постојат. И еднаш дури на шала реков дека не треба да се лутиме на бугарите, они ни прават услуга. Ние сме безимени, а они сега ни бараат само име, се обидуваат да не крстат, да ни најдат потекло. Како и да е, меѓутоа, со двата договора, Преспанскиот и договорот со Бугарија за добрососедство, се прави обид тој проблем што се појави 1991 година одново да се затвори и да се вратиме на позициите од Букурешкиот договор од 1913 година, кога Македонија не би поделена, а македонци не постојат. Добро, на кого им смета Македонија или македонскиот народ да еднаш да разграничиме на соседните држави или пак на големите сили, интересите на големите сили? Па изгледа на сите заедно. Големите сили немаат многу
интерес да не поништуваат или пак да не поддржуваат во било која смисла, меѓутоа целото прашање го потегна Грција, таа тогаш беше моќна и сега како членка на Европска унија и како членка на НАТО и почна да се тркала работата. Ние бевме страната за која што се сметаше дека е послаба и дека ако биде притисната ќе попушти. И едноставно се создаде таа атмосфера дека ние сме тие кои што мора да попуштиме. Потоа нашето непопуштање меѓутоа создаде проблем кај големите сили, зар може на нивните барања да се спротивставува една мала држава каква што е Македонија. Веќе не беше прашањето за тоа дали ќе се смени името или не, него кој сте вие, нас да ни се спротивставувате. И се измешаа работите. Ќе пратат тука некој амбасадор, па тоа веќе станува прашање на негова лична кариера, зар ние ќе му загрозуваме личната кариера на некој амбасадор. Тој праќа извештај до главниот центар, од таму повратно се врши притисок и целата работа се крена на ниво на кое не беше потребно да се хрене. Разумно беше тоа решение 2008 година во Букуреш со некаква додавка за членство само во таа организација, а да остане уставот и признанието од земјите кои што не признавале под уставното име, меѓутоа на крај се покажа дека тие кои што сметаа дека ние сме послабата страна и ќе попуштиме, можат да не обработат дека се во право. Затоа што тоа е го сторија. Добро, тука каде ја гледате грешката, во нас самите македонци или во големите сили, нивниот притисок кој го зголемија, еве како што кажавте пред малку? Значи големите сили си ја вршат својата работа. Ние направивме грешка, може малце ќе звучи чудно, бидејќи на прв поглед нема никаква врска со името и со националните прашања, меѓутоа ние направивме грешка со приватизацијата. Од тука криминалниот начин на кој што таа беше изведена, 96 од 95-та па до 98. Начинот да на кој знаат што слушателите, значи во времето на Бранко Црвенковски. И од времето на санкциите кон Србија, кога ние станавме извозник на нафта со шверцот. Тој период создаде од Македонија, покажа всушност дека Македонија може да биде корумпирана до крајни граници. Таа корумпираност ја продолжи потоа и владата на Љупчо Ѓоргиевски. Ние не создадовме држава во која што граѓаните ќе имаат доверба во нејзините институции. Кај нас, од тука кај нас не се гласа за, се гласа против, меѓутоа во основа народот нема доверба во својата држава и на крај се сведе на тоа да јас да се снајдам лично за себе, да може да земам што може да земам, и станавме погодно тло за подкупување од страна на странците со разни невладини проекти, со секој амбасадор кој што сега настапува од Западна Европа во Македонија вели, па ние сме ви дали толку и толку пари, како што е сега холандскиот амбасадор кој што прекина еден проект за судскиот совет од €1.000.000. Вели, ние сме ви даваме пари, а вие се однесувате вака. Меѓутоа, тоа е системот кој што овде се создаде и таквиот коруптивен систем не дава отпорност во случаи и како што е националното прашање. Секој гледа да земе за себе што може, без оглед на тоа како сето тоа ќе се одрази на државата. Така што, иако е малце на прв поглед едното со другото неповрзано, тие грешки во транзицијата во 90-тите години не создадоа национално јадро, национално ткиво кој што ќе може да ја брани
Македонија и кој што ќе може да ги издржи уцените кои што доаѓаат од надвор отворено, нивелот или ќе прифатите или ние ќе ви се налутиме, а тоа ќе ви се налутиме значи помалце пари за сите тие кои што се врзани за тие така наречени проекти. Ние всушност станавме држава на проекти, пола од овие што се залагаат и повеќе од половина што се залагаат за сега за и уставни измени и за прифаќање на спроведување на тој француски предлог, живеат од тие пари од кои доаѓаат од запад. Добро, бидејќи се вративме назад во транзицијата, сметам дека треба да ја спомниме војната 2001 година. Кој беше тригерот за војната 2001 година, тогаш транзицијата или пак оние настани во Тетово и Гостивар со Османи и Демири кога ги истакнаа националните знамиња на соседна држава, на Албанија? Тие настани со Руфи Османи и со Алај Демири не се поврзани со тоа. Би требало сад време да објаснам целата таа ситуација што се случуваше во Тетово и во Гостивар, именно дента пред да бидат судириите во Тетово и во Гостивар, вечерта беше изгласен закон за знамињата на националностите. Так. За да се покрие тоа и во 11 часот на редниот ден. Сеќавам добро дека беше четврток, затоа што во среда вечерта го затваравме весникот. Значи во среда вечерта беше изгласен закон, а закон со кој што се дозволува во одредени ситуации да се истакне знамето на албанците. Меѓутоа во четврток сабајето во 11 часот беше закажана прес конференција, министар за финансии беше Таки Фити, а дојде еден представник од Меѓународен фонд, требаше да девалвира денарот и девалвираше. За да се покрие тоа, непотребно во 4 саатот, во 4 часот наутро испраќаат специјалци за да ги симнат знамињата и изби целата таа работа, така што еден од клучните пропагандни столбови на таа влада тогаш на Бранко Црвенковски, дека денарот е стабилен и дека затоа што е врзан со германската марка, беше тој колапс на денарот во тој ден беше покриен со настаните во Тетово. Веќе никого не го интересираше тоа што денарот девалвирал и тоа што фактички народот преку таа девалвација осиромашува. Војната 2001 година повторно се јавува, таа е врзана со настаните во Косово 99 година и создавање на една албанска територија, во исто време создавање на група во Македонија која што секогаш ќе биде ќе можеш да ја уклучиш, тоа е ДУИ во моментов, ќе можеш да ја вклучиш или исклучиш секогаш кога ти треба за да се закануваш кон македонците доколку се премногу непослушни, доколку не попуштаат на барањата, и тоа се случуваше во наредните 20 години. Меѓутоа беше интересно што за да се покрие пак тој почеток на војната, во јануари Бранко Црвенковски излезе, ако се сеќавате, со аферата за прислушување. Да, истата приказна потоа ни се повтори таму 2015-2016 година со Груевски. Добро, тогаш со војната излеговме неспособни, немоćни или се направи едно предавство повторно на Македонија, како и во изминатите наши обиди за независност во минатото? Од се помалце, меѓутоа излеговме неспособни да ја победиме УЧК во Македонија. Сеќавам на битката во Арачиново, значи беше петок попладне, ние дознавме дека на нашите власти им е кажано Брисел
сега оди на викенд, имате додека пројде викендот, па понеделник, додека почне работниот ден, додека се крене целата прашина, значи имате петок, сабота, недела, па до негде и понеделник да решите ситуацијата. Ние не ја решивме и на крај ги пратија оние автобуси за да ги извлечат со се оружје. Целата војна всушност ние ја водевме на тој начин. Имаше од се помалце, од предавства до неспособност, мислам дека генералот кој што почина Петровски во својата книга тоа сето тоа добро го опиша. Да, имам направено повеќе интервјуа со генерал Петровски, меѓутоа интересни се сите видувања, нели, искуства, животни искуства, бидејќи вие како новинар го следевте тоа одблиску. Нели, со таа војна 2001 година, Охридскиот рамковен договор, ја загубивме Асномска Македонија. И Македонија добива насока кон двојазичност, 20%, и некаде 2004 година со референдумот, нели, кога и американците не признаа пред 2-3 дена под уставното име за да се одржи референдумот и да се одделат на некој начин барањата на албанците, односно да се скуси делот на Македонија, западниот дел на Македонија како автохтон дел на македонскиот народ. Со Охридскиот договор поставен е темелот на федерална Македонија. Значи не е федерализирана државата, таму стои јасно дека Македонија е унитарна и така натаму, меѓутоа поставен е темелот. Основата е поставена, значи разместени се фигурите и потоа тоа се операционализира. Меѓутоа главниот удар е извршен 2004 година со територијалната поделба, со неуспехот на референдумот. Убаво спомна, значи референдумот требаше да биде во сабот, во недела, имаше закана комплетно за цела администрација дека ако излезе секој оно што ќе излезе ќе биде избркан од работа, меѓутоа главниот удар беше во саботата кога Америка не призна под уставното име и народот потоа не излезе. Јас сеќавам тогаш бев во избирачки одбор и преку ноќ се смени атмосферата од онаа атмосфера што владееше во петокот, во неделата веќе ја немаше и тука се исцртани со таа територијална поделба, исцртани се всушност границите на поделба на Македонија помеѓу македонци и албанци и останува тогаш да е и Скопје вметнато во таа игра, стана двојазично, така што Скопје е најголемиот проблем спрема моите сознанија. Па е најголемиот проблем затоа што е тешко да го поделиш, исто како што во Босна беше проблем како да се подели Сараево, нели? Така и во Скопје, а од друга страна тука живеат половина од албанците во Македонија. Меѓутоа не се сомневам во инвентивноста на креаторите на поделбата на Македонија, дека тоа ќе се најде некое решение. Прашање на време. Може идејата и не е да се подели Скопје, туку да се преземе. Целокупно Скопје, да? Па зошто да не, за 20-30 години и така натаму. Ние ги гледаме. Нели овај коридор 8 сега навестува такво нешто, ако малку да размислиме подобро, позрело, поврзувањето на Тетово, Скопје, Приштина, Тирана, Елбасан, Струга, значи тој еден круг на албанскиот народ од сите страни е поврзан. Тука, значи, ние испаѓаме, не сме ни на клупата за резерви. Токму така. Лажно кај нас се збори за коридор 8. Под коридор 8 се подразбира врска од Софија или од токму така, од Софија или од Пловдив, па се до Тирана. Овде не станува збор за врска од
која што трга од Софија па преку Скопје до Тирана, туку чисто за градење на коридор во рамки на во рамки на таа голема Албанија. Добро, нашиот народ не се е свесни, не го гледаат тоа. Мислам, ајде да ве вклучам сите, да не испадне сега. Не го гледате вие Па, сите това. Види, значи како што ти реков, има дел кои што го гледаат, но се чувствуваат немокни да сторат нешто повеќе, а има еден дел кои што се врзани со тие проекти, со тие пари кои што доаѓаат од надвор и воопшто не ги интересира. Да, јас да земам што може да земам, а што ќе се случува, што ми е гај. Да, еве Значи, тој пример, Дарко, тој пример е нели со коридорот, 1.300.000.000 е? 1.300.000.000 е почетната цена, плюс 300.000.000 за експроприација, а опозицијата проценките и се дека ќе биде над 2 милиарди долари, што е евра, што е навистина премногу, бидејќи во основа станува збор за не повеќе од 150 километри или 200 километри автопат, 100 километри во Западна Македонија и 30 километри при Лебитол. Така, кога сме кај правото, односно кон тоа арамилокот во Македонија, нели за судството и за правото беше турнат Никола Груевски со пржинските договори и имавме 4-5 барања од Прибе за подобрување на судството, на состојбата во Република Македонија. Сега од денешна гледна точка, некаде колку години има од 15-та година, значи 8 години, после 8 години анкетите покажуваат дека македонскиот народ воопшто не верува на судството, тоа е некаде сведено на 4% или пониско. Па не можеше ни да се поправи работата, затоа што ако се сеќавате целиот беше се создаде атмосфера, целата надеж дека нешто ќе се смени, беше сконцентрирана на специјалното јавно обвинителство, кое што во основа беше неуставен орган. Ако е нешто неправо, јас тогаш напишав, не може од неправо да се роди право и се покажа дека тоа е така. На кој начин, кога тоа го пишував, на кој начин ќе пропадне тоа специјално обвинителство, не можев да знаев, меѓутоа беше јасно. Од друга страна, оди му дава на тоа специјално јавно обвинителство буџет од 4 милиони евра годишно, кои што они си ги делеа како сака, и сега замислете вие ако сте обвинител или судија во редовното судство и во редовното обвинителство и решавате комплицирани случаи за плата која што е неколкукратно пониска од овие кои што тука си делат и прават не знам што, а се знаеше како се избрани. Се знаеше точно кој од каде. Дури имаше обвинител во специјалното обвинителство кој што на времето не положил приемен испит на Академијата за суди и за јавно обвинители, па беше за да стане обвинител морале да ургираат ДУИ и ВМРО ДПМН да ја средат работата, нивните челници. И сега вие како обвинител или како судија треба да си ставате главата во торба. Зборувам за редовното обвинителство и судство, и да останете некорумпирани и честен. Нормално, секогаш ќе има такви кои што ќе останат некорумпирани и честни, меѓутоа еден дел нормално дека ќе си каже чекај малку, па јас што правам? Тогаш јас ќе се вклучам во таа игра. Не може овие да делат милиони, а ние тука да работиме за леписо. И беше јасно дека тоа беше на некој начин глоговиот колец во телото на судството и обвинителството, формирањето на тоа специјално јавно обвинителство. Требаше да се остави работата така, порано или подоцна власта ќе се сменеше и ќе можеше да се гонат
тие случаи за кои што се сметаше дека се криминални, или да се изврши притисок врз Груевски и врз тогашните власти да се направи уште во тоа време комплетна реформа на постојното обвинителство, а не да се измислува неуставен орган кој што не може, сакале или не, едноставно природен закон беше дека ќе заглави во корупција или во нешто слично. Па не тие заглавија во корупција, меѓутоа исто така го измислија овај терористичкиот напад во собранието, каде што ја подигнаа пресудата на оние луѓе кои беа незадоволни од судството, незадоволни од владеењето во Македонија, од поделбата, и се она на нас што го наброивме, и нели добија колку години добија затвор, еве сега се во македонски Зандани. Па негде околу 180 години. Таму има проблем и самото обвинение и пресудата, бидејќи за да станува збор за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, мора да постои елемент значи прво не беше загрозен уставниот поредок бидејќи немаше седница. Тоа што натре беа пратеници на СДСМ и на ВМРО не значи ништо, бидејќи седницата беше прекината во 18 часот и 1 минута, точно е забележано од страна на Трајко Велјановски. После тоа се тие луѓе обични граѓани, не вие со влезот натре не прекинувате седница како што беше обидот, например, на 6 јануари во Конгресот, кога тие влегоа во Конгресот, таму веќе се држеше седница. Кај нас не беше таков случај. И второ, треба да се предизвика чувство на... Да. И второ, треба да се предизвика чувство на несигурност и страв кај населението. Тука е направена една од правните ујдурми, па велат предизвикано чувство на страв кај тие што биле нападнати, па што е сосема нормално, меѓутоа делот од тероризам подразбира создавање општо чувство на страв меѓу целото население, да ви е страв да излезете, плашејќи се дека нешто ќе се случи, како што беше случајот со 11 септември во Америка. После тоа се создава чувство на страв да влезете во авион. И тоа е елемент на тероризмот кој што овде отсуствуваше, меѓутоа сето тоа беше измислено со цел да се внесе страв кај народот. Овие се осудени на 180 години и сега никого не му паѓа на памет да протестира посериозно. А зошто толку владае страв кај македонскиот народ да излезат? Се ношише вода, нека излезат пред собрание 50.000 луѓе. Нека седат само, не треба да демонстрираат, да седат, да имаат вода, да не паднат во несвест, нека седат, да протестираат. Еве, ние имавме предлози за ова Урсула ван дер Лајн кога дојде да се блокира автопатот и да наместо тоа се случи еден невиден пречек, како кралицата Елизабета II да дојде во Македонија. Затоа што види, пробиен е психолошкиот код на македонецот. Значи, откриено е што него може да го доведе во состојба на апатија. Тоа е сторено. Елиминирани се од јавниот простор сите оние, минимизирани се сите оние новинари кои што може да действуваат спротивно. Македонскиот народ е таков, сака некој да го повика, да го организира и тоа да му изгледа сериозно. Спонтанно организирање, па мора да признаеме, јас мислам дека не постои никаде, ниту во Франција кога има демонстрации така натаму. Значи мора да постои структура која што ќе ги поведе луѓето. Македонија е мала земја, таквите структури лесно се ставаат под контрола, дури гледате синдикатот не може да се избори за повисоки плати за 1000 денари, функционерите добиваат 78% повеќе, меѓутоа нема никаква реакција бидејќи се е тоа под контрола. Во Македонија нема канал, телевизија или медиум да не се зборува за Европската Унија, влез во Европската Унија, дека тој ни е единствениот пат, дека тоа е животот на Македонија. Меѓутоа, за
тоа ние го загубивме идентитетот. Еве, сакаме, не сакаме, не викаат нас северномакедонци. Дојдовме до судар со Преспанскиот, за кој сакам да поразговараме, Преспанскиот договор, а исто така и добрососедскиот договор. Меѓутоа, многу важна за мене е и Тиранската платформа, која јас се крстив со една колумна Божикно послание, бидејќи беше испратена на 7 јануари, ако се сеќавате, нели? Да. Да, беше едно Не, Божикно. не е случајно. Не, да, така, не случајно тие ни испратија Божикно послание на 7 точно на Божик. Сега тие три работи се случија. Од една страна овие што се играчите, главните играчи, веќе повеќе дури не можеме ни да ги слушаме, затоа што не знаат и што зборуваат. Маричич го гледав вчера. Од каде доаѓаат такви личности за министри? Мислам, се гледа од самото тело, се гледа од самата фаца, од лицето, дека тој човек не може да биде министер, па да биде вице-премиер. Или пак ове другие што го донесовте од улица, непознат човек. Од каде го најдовте тој од Куманово, па да стане премиер на Македонија? Човекот нема една средба со полјакот во кумановските села. Со падарот во лозието не се сретнал. А од каде го најдува Заев? Истото прашање. Значи го бираш токму тој што ќе ти биде послушен и што ќе биде спремен да ја изврши агендата што е зацртана. Народот нити го нашол. По крајна линија, ако се сеќаш, Заев ги изгуби изборите 2016, не победи, меѓутоа подоцна беше направена конструкција и на Али Ахмети едноставно му беше наредено дека не смее да коалицира со Груевски. Јас тој имам информација од тој период и знам дека тоа се одвиваше токму така, дека Али Ахмети мора да направи влада со Зоран Заев, по секоја цена стануваше збор за еден инженеринг, така што народот не го и бира, посебно пак Ковачевски кој што не бил на избори, туку едноставно беше октроиран. Да беше идејата да се најде Ковачевски од една страна како нов човек без багаж, а во Бугарија беше донесен Петков како американски човек на Харвард и така натаму. Значи двајца нови луѓе кои што ќе ја средат ситуацијата, како што беше направено тоа со Ципрас и со Заев, двајца нови луѓе кои што го потпишаа договор. Значи истата шема, ако гледаш се работи за иста кројка. Да, меѓутоа, Дарко, Ципрас доби историска победа. Ја добија античка Македонија, античкиот период. Потоа ние немаме македонци во егејскиот дел на Македонија. И се што е македонско, тоа е со еленска култура, од Александар Македонски па до денес, вклучувајќи го и Павлос Васкополос. Да, тука сте во право, меѓутоа поентата ми беше друга. За да се изведе тоа, затоа што пак во Грција мораше да се изведе, да на некој начин воопшто да се елиминираат оние структури кои што беа создадени од нивната служба како Златна Зора. Гледаш, сега нигде ја нема, кои што се бунтуваа воопшто да во името стои зборот Македонија. Затоа беше потребно да се најдат двајца нови, и тие двајца нови во случајот со Грција и Македонија беа Заев и Ципрас, а сега со бугарите тоа беа Ковачевски и Петков. Сосем друга е ако збориме за содржината на договорите. Тоа е точно. Ние името Македонија не го губиме со бугарите, го изгубивме со грците. Не го изгубивме, им го предадовме. Така што логичен. Зошто ме интересира, еве јас ќе споделам една карта која не сакаат во Македонија да ја превземат. Јас се споделив пред 4-5 недели.
распаѓањето на Европската унија, меѓутоа во Македонија се зборува дека, како што рече Заев, ако се сеќавате своевремено, дека по улиците ќе течат евра. Оваа карта ќе ја споделам да можат да ја видат и нашите. Ја гледате, нели? Да. Значи имаме овде еден дел од Европската унија кои се ова е заради настанот со помеѓу Русија и наречена е Новата гарда. Новата гарда се новите држави Латвија, Литванија, Полска, Словенија, Романија кои не соработуваат со Бугарија, односно со Русија, и старата гарда ја имаме овде. They are still engaging with Russia. А тоа е Белгија, Германија, Франција, Шпанија и Италија. Европската унија е, како што можете да видите, поделена на два дела. Еве овде, јас ова ќе го оставам. The old guard, значи старите држави кои ја формираа Европската унија и новите држави кои се прифатени покасно заради нормално влијанието и уништувањето на Русија од западните сили, западните држави. Еве се гледа од оваа карта, сега бргу беше емитувана на вестите во Австралија. Меѓутоа, од вас, новинарите, никој не сакате да превземите нешто од нас, да им прикажете дека постои големо разединување во Европската унија и дека, еве, пишува Divided Europe. Таа е поделена на два дела, а овие се државите кои најмногу соработуваат со Русија и немаат престанато да увезуваат газ и нафта, а особено во Португалија, која тука, ако гледате, не е означена во оваа карта. Португалија не е означена затоа што дури 88% од вкупниот газ кој го зема Португалија, го употребува во Португалија, го увезува од Русија. И тука... Добро, ја нема и Велика Британија, иако не е членка на ЕУ, Ама таа не е членка, зборуваме ние за Европската унија која ќе ни дава нас пари и веројатно и ние ќе се вратиме од странство и ќе црпиме по улиците евра. Види, прво зошто не преземаат никој, затоа што овде нема, ако преземеш вакво нешто, тогаш автоматски добиваш етикета дека си анти-ЕУ, а ако си анти-ЕУ, тогаш те плаќаат русите. Атмосферата е од прилика, ќе се обидам да ти доловам, како во време на ковид мерките, да кажеш дека и во време на кампањата за вакцинирање, како да кажеш дека вакцините на Pfizer се штетни. Во тој случај веднаш си изложен на напади и на своевидна изолација. Од тука ова никој, јас додуше не сум го видел ова, сега прв пат го гледам, меѓутоа овде владее на таква атмосфера, тоа е наметнато и таа е сега за сега е завршена работа, дури и очевидни нешта како што е на тамошната соработка економска со Русија на земјите кои што јавно велат дека имаат санкции кон Русија, дури и такви работи не се објавуваат. Иако Велика Британија ја нема овде затоа што не е веќе членка, таа е, например, во овој момент има сериозни податоци дека е голем увозник на нафта, а потоа таа нафта, односно гашин на нафта, потоа таа ја препродава на членките на Европска унија со дополнителен профит за себе. Да. Така што тоа е тоа. Тука нема што многу да се додаде. Нашите луѓе не можат да го разберат тоа, да го видат ова, дека Европската унија
И кој е тој што на Маричич му гарантира и на овај, како го викате, не могу Димитровски се презивали, премиерот. Ковачевски. Ковачевски, да. Ковачевски. Димитар Ковачевски, нели? Да. Да. Димитар Ковачевски. Добро, тие толку многу лаги кажуваат, а уште една вест има во Европската Унија која треба да ја проработите вие новинарите, е дека Европската Унија нема да има проширување. Европската Унија има тенденции да направи два блока од западниот Балкан. Ова, не знам, веројатно го имате слушнато, но може би и не, затоа што и таа е нова вест од пред 2-3 месеци. Во едниот блок ќе влезат Србија, Македонија и Албанија. Значи Косово да излези од Србија. Во вториот блок ќе влезат Босна, Херцеговина, Косово и Црнагора. Значи, пак српската држава од Босна да не биде со Србија, со матичната држава. Косово да не биде со матичната држава со Албанија. Значи, Албанија, Македонија и тој некаков економски блок ќе го прават за во иднина, а после тоа, откако тие поединечно ќе проработат како два блока, после тие ќе се соединат во еден блок, дури после тоа, дали ќе биде после 40-та или 50-та година, 2050-та година, ќе се размислува за примање на овие држави во Европската Унија. Па добро, види. Ние со Преспанскиот договор, Бугарскиот договор и сега францускиот анекс што ни го залепија, и одвнатре, ќе поразговараме подолго, уште 10-15 минути, сакам подробно да ги анализирате овие работи. Ние ги немаме тие шанси да влеземе, таа можност во Европската Унија. Нас не сакаат, не им требаме. Ние сме инвалиди. Добро, мислам дека тоа е јасно, не е тоа спорно, меѓутоа повторно се враќаме на истото. Значи, за оној дел од јавноста на кој што тоа му е јасно и кој што не верува во приказните дека до 2030 ќе бидеме членки на Европска Унија, што е смешно. Тој дел е доведен во состојба на апатија. Овде владе сериозна економска криза, која што луѓето ги свртува кон размислување за голата екзистенција во буквална смисла на зборот, не за тоа дали да купи нов автомобил, туку како да се прехрани, и тоа чувство на апатија кога ќе се склопи целиот мозаик, вклучувајќи и пресудите за овие што лежат во затвор за 27 април, потиснувањето на слободните медиуми, економската криза и така натаму, значи го оневозможува оној дел од народот кој што го гледа тоа во отсуство на некој кој што ќе го организира, го овозможува да реагира. Другиот дел, тоа веќе го од населението, тоа веќе го кажав, гледа само како да закачи некој проект и да земе пари, сосема му е сеедно што ќе се случува со државата. Не гледа дека со тек на време и тие проекти ќе се изгубат, ќе ги снема, кој ќе снема државата, ќе ги снема и проектите, нема зашто да постојат. Така, меѓутоа, тоа е сосем друго размислување веќе. Од каде би пропаднала државата? Од внатре со тиранската платформа или од надвор со договорите? Со сите, види, договорот со Бугарија, Преспанската спогодба и тиранската платформа се една целина. Така што и се работи на постепено кршење на македонскиот народ. Тоа не е нешто што ќе се случи, знаеш, еве сега го потпишавме договорот и готово утре. Тоа е процес кој ќе се одвива и се одвива во овој момент пред наши очи. Тоа е сосема јасно.
Има ли некој начин да се спречи тоа или Македонија е празна како амбар сега се празни? Еве вчера слушнав дека 5-6 автобуси од млади луѓе заминале кенлери во Хрватска, па хрватите на Види, во трет квартал 2017 година во Македонија имало, според Државен завод за статистика, 950.000 работно способни луѓе. Во трет квартал 2022 година, значи лани, во Македонија имало работно способни луѓе 808.000, значи не достигаат 150.000 луѓе за 5 години. Тоа е по податоци на Државен завод за статистика. Можеш да замислиш дека тие податоци можат евентуално малку да се зголемат, меѓутоа еве и официјално 150.000 луѓе не достигаат. Македонија забрзано се празни, од тука е помал бројот на новородени од бројот на починати, и Источна Македонија е, например, практично опустошена. Не е подобра ситуацијата ни со албанците во Западна Македонија, селата таму се буквално празни. Ако прошеташ ќе видиш велелепни куќи изградени со пари од заработени во странство, меѓутоа во кој што не живее никој. Си одат и албанците, затоа беше на пописот беше дозволено еден човек од фамилијата да ги кажува податоците за сите, без да се провери дали тие луѓе навистина се тука. На тој начин и испаднаа 25%, иначе немаше да биде така. Ние бевме против тој попис, затоа Така што да довршам. Значи, така што Преспанската спогодба, Бугарскиот договор и Тиранската платформа се една целина. Таа целина треба да доведе до поделба на Македонија во еден процес кој што не мора да биде брз, не е ни битно. Во историски рамки нешто што се случува за период до 30 години е практично кратко време, така. Добро, не кажавме збор околу Комисијата за историја. Драги Георгиев, како лесно се откажуваат тројца-четворица историчари од античкиот дел на Македонија, средновековна Македонија, Кирил и Методија, Свети Климент и Наум. Тоа е тој дел од луѓе кои што ти зборам дека се врзува за одредени проекти, си го наплаќа тоа и одработува, и тука нема што, таа комисија не треба ни да постои. Тоа е, значи, дури не мора да се поништи или да се не знам што договорот со Бугарија. Доволно е да се повлече таа комисија и тој договор веќе ќе изгуби својата смисла гледано од бугарски аспект. Истото се случува и со Преспанската спогодба. Ако не ги смениш учебниците по историја, тогаш грците ќе бидат први што ќе не блокираат, не бугарите. Сметате ли вие дека после ова дека нема да има блокади на оние поглавијата? Блокади ќе има ако не прифатиме се што бараат од нас. Било што да не прифатиме. Сега треба да го смениме уставот. Сега во уставот сега ќе се внесуваат и мачиња и кучиња и се што. Еве слушнав една министерка, не сеќавам која беше, дури за страмота, мислам дури жално, македонците од Егејска Македонија ги нарече етничка група егејци. Македонците со исламска вероисповед ги вика торбеши. И сега и тие ќе ги внесуваат во уставот. Таа е психолошка игра. Пуштаат прво дека егејци и торбеши ќе внесуваат во устав и потоа кога тоа нема да го сторат, народот ќе каже добро, а и другото нека пројде. Јасно е дека таква поделба на македонскиот народ не може да помине, тоа би било премногу, меѓутоа играат една психолошка игра, очигледно дека во позадина имаат добри советници. Јас сметам дека се тие од надвор и како што ти реков пред малку пробиене психолошкиот код на македонецот и веќе знаат како да играат со него.
Меѓутоа не може да дојде до внесување, не знам, на егеци или на торбеши, бидејќи тоа би било премногу. Тоа ќе загружи основната идеја е внесување на бугарите во Устав. Па добро, со внесување на бугарите на Уставот, што губиме? Како што велат тие, не губиме ништо. Кој е вашиот став? Па нема цинично прашање. Нема логика, не се работи за тоа што ние губиме. Што тогаш губат бугарите ако ги внесат македонците во Уставот? Ниве. Они велат не бил таков нивниот устав, нашиот бил таков. Секој устав е секаков и секоја одредба може да се внесе. Ако постои принцип на реципроцитет, тогаш треба да се инсистира на тој принцип. Втората работа е што внесувањето, нашата преамбула е врзана со создавање на македонската држава и Линденско востание е јасно. Ако ги внесеме бугарите во преамбулата во тој дел, тогаш нив ги врзуваш, значи оние што не окупираа 41 или на пример врховистите кои што 902, 903 Ѓорче Петров вели пола пари ги потрошивме на војна со нив, на тоа ги внесуваме и нив во Уставот, а нивната идеја не е создавање на независна македонска држава, туку припојување кон Бугарија. Значи, нема логика, нема разумна логика во тоа барање, меѓутоа, еве, нека се воспостави принципот на реципроцитет и во тој случај ќе нема никаков проблем. Поспротивно, ние самите со себе имаме проблем. Тврдиме дека постојат македонци до Делчево, меѓутоа на 5 километра од Делчево веќе не постои ни еден македонец. Или има македонци во Евгелија, на 2 километри од Евгелија има село и велиме дека нема во Грција нема македонци. Самите ние. Да. Па еве и моето село на границата Оптичари и Негочани. И ние сме исто. Да влезеш од едното село во другото, разликата е тоа само што има грчка милиција и македонска полиција, како сакате да ја наречите. Меѓутоа, експанзијата и интензитетот на бугарите не застанува во Македонија. Деновиве, не е тоа само Деновиве, меѓутоа Деновиве имаше уште едно искричање помеѓу Васил Стериовски и една група бугарски платеници кои кажуваат да отвораат бугарски клубови во Преспа, во Албанија. Па таму се обидуваат да влезат бугарите со пари, сметаат на сиромаштијата на тој народ, дека заради пари ќе има луѓе што ќе прифатат да потпишат дека се бугари, ако е Мала Преспа бугарска, тогаш јасно дека и просторот помеѓу Мала Преспа и Бугарија е, односно денешна Република Македонија е бугарски. Тоа не верувам дека ќе пројде, бидејќи ќе помине, меѓутоа се обидуваат бугарите и играат на, знаеш, они не воспоставена е игра во која што се врши притисок, се изгледа дека нешто треба денеска до утре да се случи, меѓутоа они играат на подолго рок. Дарко, која е улогата на опозицијата? Одстапија од пописот, нели се собираја 100.000 потписи, па одстапија за личните карти, исто така имаше одстапување со законот за 90 државјанства, крштеничиња, нови, албански. Не знам за тоа. Да, се расправаше тоа во... Не сум го следел тоа. Улогата на они чекаат нивната улога е, они чекаат избори, се надеваат на победа и тоа е тоа. Не успеа да победат 2020 година, тоа беше клучот. Меѓутоа имаат победа во локалните... Тогаш. Да, меѓутоа локалната победа не е победа на централната власт. Клучниот пропуск се направи 2020 година, не успеа да победат, причините се различни, меѓутоа тоа е тоа. Може и да ни кажете дел од причините, кои беа причините?
Па се измешаа работите. Тогаш почна корона кризата, опозицијата тогаш отстапи од критика кон министерот за здравство, иако Филип народот Че. токму да, и меѓутоа имаше и голем подкуп од страна на Заев. Во тоа време ја уживаше поддршка од цела меѓународна заедница, не беше најден клуч односно решение за тој проблем. Да, видовме ние некои видеа, не знам дали вие дојдовте до нив во Битола како се носе од комбе, од куќа на куќа, имаше прехранбени продукти, но исто така и финансиски средства. Да. Добро, да. Ајде да го завршиме позитивно. Зборувавме за сите негативни настани во Република Македонија. Ние во иселеништвото се надеваме, веруваме сигурно, не се надеваме, веруваме сигурно дека нашата држава и дека ќе опстане, дека ние ќе сме опстанале со милениуми, па зошто и сега не би опстанале и нема да се избориме на следните избори за она што е наше спечалено со наша крв, македонска крв. Македонските коски се по сите полиња и планини и за и 2001 година, и 41-44, и пред тоа Првата светска војна, па и другите, и така натаму. Па ние сме изгубиле илјадници македонци. Колку изгубивме само во војната со грчките монархофашисти. Да, добро. Да се надеваме дека сте во право и дека ќе нема да се остварат песимистичките прогнози. Добро, Дарко, јас ви благодарам многу за интервјуто, за вашето видување. Се надевам дека пак ќе продолжиме натаму со интервјуа. Вие сте интересни. Во секое време, благодарам и јас и поздрав до слушателите на вашата емисија. Ви благодарам и до слушање. Пријатно. Пријатно.